Утре на градски стадион во Кавадарци се игра вториот меч од полуфиналето од Купот на Македонија меѓу Тиквиш и Шкупи. Интересот за овој меч е огромен, а потврда за тоа доаѓа големиот број на продадени билети за многу кратко време. Како што дозна ексклузивна телевизија Mnet, а објави вчера, за помалку 3 часа биле продадени над 2000 билети. Тоа значи дека градскиот стадион во Кавадарци ќе гори со поддршка за фудбалерите на Тиквиш во обид за пласман во големото финале, каде ќе играат со подобриот од дуелот меѓу Македонија Ѓорче Петров и Воска Спорт, каде Охригени има 2 гола предност, односно 0-2. Билети може да најдете на неколку локации во Кавадарци, а билетите уште вчера беа пуштени во продажба поради големиот интерес. Голем натпревар за Тиквиш кој ќе испише историја доколку се пласира во големото финале, каде ќе се бори да обезбеди виза за излез во Евр, посвојувајќи ја куп титулата. Првиот меч на чар меѓу Шкупи и Тиквиш заврши без победник и без погодоци 0-0, а утре се очекува да има меѓу 5000 и 6000 публика на градскиот стадион во Кавадарци.